Точната бројка од Куманово колку дарувале конвалесцентна плазма не ја знаеме, меѓутоа тие што поминувале преку нас, односно ние што сме ги земеле епруветите за крв, поради кои исто така треба да се испита додатни испитувања, бројката е околу 80, 82 пациенти, односно бивши пациенти кои што го прелегале ковид-19. Процедурата е, доаѓаат кај нас тие што го поминале ковидот, односно имаат негативен тест, и после кај нас пак им се земе бриз за да се испита дали уште може да постои можност да искочи пак позитивни. Крвна слика, лабораторија, крвна група и антителата, дали имаат формирано антитела, односно имуноглобулини. Ако имаат формирано имуноглобулини, ако бројката која што се земе како референтна вредност за да даруваат крв е повисока од тоа што е референтна вредност за да даруваат крв, тогаш ги викаме и можат да даруваат плазма. Плазма, односно плазмафереза се врши во Институтот за трансфузиона медицина во Скопје. После таму одат за да даруваат. Кај нас доаѓал пациент, односно персонал од болницата кој што го прелегал ковид-19, два пати искочил негативен, кај нас кога доаѓал за да се испита, искочил повторно позитивен. Такви пациенти во последното време има пуно, односно се откри дека овој вирус може пак да се повтара.